За една година, семејното насилство во регионот се зголемило за дури 15%. Ова денес го потенцираа од невладината ЕХО, кои повеќе од 20 години ја следат проблематиката на насилство во кругот на семејството. Во текот на минатата година, околу 128 случаи беа пријавени во Штип и во Струмица, каде што се даваат ваквите услуги. Мнозинството случаи се од Штип и речи си 25% од оние кои што пријавиле насилство се жени, а случаите кога имаме и мажи жртви, тогаш насилникот е исто, значи насилството се врши од маж кој што е насилник врз жртва маж. Во однос на видот на насилство доминираат. Најзастапена форма е психолошкото насилство, потоа физичкото насилство и тие одат рака под рака заедно. Меѓутоа, најмалку се зборува за сексуалното насилство, сексуалното вознемирување и овде жртвите не се спремни да ги разоткријат ваквите случаи. А исто така, мощне честа и непрепознаена форма е економското насилство, кое што во различни облици сега ни се пројавува. Порастот на семејното насилство не е само индивидуален и фамилијарен проблем, туку обштествен и во неговото решавање треба да се вклучат сите. Ние како активни чинители во обштеството мораме да дадеме стимул и подршка да навистина не само декларативно, туку суштински се бориме против оваа девијантно однесување и појава која што зема тенденција во поново време.